Над 760 пензионерски семејства од Кочани ќе мораат за претстојната грејна сезона сами да се снаоѓаат и да обезбедат огревно дрво, откако денеска од Здружението на пензионери на општината добиле известување дека договорите за набавка се раскинати. Во известувањето до членовите на Здружението се нагласува дека испораката на дрвата што веќе требало да се реализира е откажана. За огревни дрва, Здружението имаше у фебруар, има потпишано договори со две фирми за набавка на дрва. Меѓутоа, поради тоа што имаше лани пожар у дел на населението, а далеко повеќе го зафати Малишевскиот дел, владата благовремено донесе одлука и да се ограничи сечењето на огревни дрва и се потврди да нема услови да на така голем број, на 500, на 760 души укупно преку двете фирми, да се обезбеди. Средствата во висина од околу 10 милиони денари што пензионерите ги платиле ќе им бидат вратени. Донесовме едногласна одлука. Поубаво е за 7-8 дена да се дадат, да се вратат парите на сите кој колку има рати уплатено. На каса исплати. И од денеска почнавме, тоа го правиме. Сепак, со парите што ќе им бидат вратени, пензионерите ќе можат да купат за 30 одсто помалку дрва од претходно договореното. Причина за тоа е драстичното поскапување на огревните дрва, како и покачувањето на цените за испорака.